Според досегашните податоци, земјотресот е почувствуван во источниот дел од Македонија со интензитет од 5 до 6 степени, а во централниот дел од Македонија со интензитет од 3 до 4 степени според Европската микросеизмичка скала 1998, соопштува Сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје. По првиот земјотрес во 2 часот по полноќ, уште два земјотреси се регистрирани во 3 часот и 30 минути со интензитети од 4 до 5 степени во источна и од 3 степени во централна Македонија, како и во 4 часот и 13 минути со интензитет од 3 степени во источниот дел на земјава. Земјотресот бил регистриран околу 2 часот по полноќ, а интензитетот во епицентарот е проценет на 8 степени според Меркалиевата скала. Епицентарот бил меѓу бугарските градови Софија и Перник. Имало два последователни потреси, од кои едниот со интензитет од 4,9 степени. Земјотресите со овој интензитет вообичаено предизвикуваат оштетување на објектите во епицентралните области. Според бугарските медиуми, во потресот лесно повредени биле десетина деца. Земјотресот бил почувствуван и во југоисточниот дел на Србија, во источниот дел од Македонија и на северот од Грција.